По анексијата на Крим во 2014 година, руската влада ја разви својата мрежа на политичко влијание во Западен Балкан. Тој потекне рускиот председател Владимир Путин е мотивиран од стравот од проширувањето на Западот, потака наречената московска сфера на влијание, а конкретно проширувањето во Западен Балкан за Москва е закана за интересите на националната безбедност на Русија. Затоа Путин сака да го запре ширењето на Европската унија и на НАТО со тоа што ќе поткопа евроинтеграцијата на Западен Балкан. Ова е един од заклучоците на најновиот извештај на германскиот институт Конрад Аденауер, насловен пропаганда и дезинформација во Западен Балкан, како Европската унија може да се спротивстави на информативната војна на Русија. При тоа наведува институтот главните методи во оваа војна на Москва, пропагандата и дезинформирањето во Западен Балкан се фокусирани на две цели: поттикнување на долготрајните регионални тензии и подкопување на кредибилитетот на унијата. ЕУ не смее да го игнорира руското мешање во низиното соседство и мора да ја засили јавната дипломатија во регионот, стои во извештајот на институтот, каде се дадени и препораки кои, како што се вели, може да помогне да се спречи Москва да поттикнува конфликти во Западен Балкан и да се засили моќта на Унијата за поттикнување реформи за стабилност и просперитет. Дека Москва на Балканот делови со минимизирање на вредностите на Европската унија се сложува и Зоран Нечев од Институтот за демократија од Скопје. Некој вид на расчленување, односно минимизирање на она кои се ефектите и придобивките на земјите од Западен Балкан за влез во Европската, за влез во Европската унија. Значи, целиот раченување на целиот оној наратив кој што го има ЕУ како начин на како место и општество за живење. Оваа стратегија на Москва се подпира на широк спектар инструменти, влијание на медиумите, јавна поддршка за евроскептицизмот и за подобни организации и лидери, како и формирање невладени здруженија кои играат главни улоги во локални работи. Во 2014 година, новинската агенција Russia Today почна да емитува програма на српски јазик, а агенцијата Спутник отвори главна регионална канцеларија во Белград, која ги представува Соединетите држави и Европската унија како империјалистички мокници кои сакаат да го уништат српскиот идентитет и српската автономност. Во октомври 2016 година, медиумот Русија за насловите, кој е информативен додаток спонзориран од руската влада, направи бесплатна мобилна апликација за вести наречена RBTH Daily, која од оваа година е достапна на 14 јазици, вклучувајќи и македонски. Тоа и помага на Москва да го засили регионалниот политички дискурс со своји ставови за светските настани, стои во извештајот на Конрад Аденауер. За разлика од информацијската војна на Русија во Србија, која е релативно добро документирана, помалку внимание беше дадено на руската интервенција во другите земји кандидати за членство во ЕУ. Преку своето медиумско влијание, Москва се обидува да ги дестабилизира и овие земји, подкопувајќи го нивното зближување со Западот. Пример за тоа во Црна Гора беа обидот за државен удар и обидот за атентат на црногорскиот премиер, како и руските интернет кампањи за дезинформација и хакерски напади за време на претседателските избори, се наведува во извештајот. Како пример за руско мешање во Македонија, Конрад Аденауер во својот извештај вели: според македонските разузнавачки документи добиени од проектот за известување за корупција, руски шпиони и дипломати биле вклучени во речиси децениските напори за ширење пропаганда и предизвикување етнички раздор во Македонија. За таа цел Русија зголеми својата дипломатска активност со поставување своји почесни конзули во Битол и во Охрид, а руската амбасада во Скопје надледува создавање на многу пријателски здруженија помеѓу македонци и руси и отвара руски културен центар во Скопје. Центарот за анализа на европската политика, цитирам во извештајот на Конрад Аденауер, известува дека руските медиумски извори во Македонија ги предупредуваат македонците да не им веруваат на Вашингтон и на неговите европски сојузници, бидејќи, како што велат, тие сакаат да ги поделат Македонија и Србија во корист на голема Албанија. Со ширење на овој тип информации, велат од Центарот за анализа на европската политика, медиумите финансирани од Москва се обидуваат да ја дестабилизираат земјата со поттикнување етнички тензии.